Нели, симболично да го означиме крајот на снимањето, односно процесот на снимањето на долгометражниот игран филм под работен наслов „Златна петорка“, кој што последниве четири недели се снимаше и се работеше интензивно, претежно на територијата на општина Струмица. Значи, падна првата клапа, еве, пред неколку секунди падна и последната клапа. Среќни сме што се доведовме, нели, во овој стадиум на финализација на проектот. Имавме навистина исклучително плоден период, на чело со, нели, актерската екипа, луѓето што беа пред и зад камерата направија сѐ да снимиме квалитетен материјал кој што верувам дека во процесот на постпродукција, односно во монтажата, ќе резултира со уште еден успешен, нели, филм. Тука би сакал да истакнам благодарноста кон сите оние кои што беа финансиери, помагатели, поддржувачи, спонзори и пријатели на проектот. Партнерството од првиот момент ни значеше многу и ние цело време работевме со едно интензивно темпо, имавме одлични климатски услови и верувам дека филмот ќе има своевиден интерес и пред киноприкажувачката мрежа и публика, не само во Македонија, туку и надвор. Пред сѐ би сакал да истакнам благодарноста кон Агенцијата за филм на Република Македонија и кон општина Струмица. Сите ресурси кои што беа вклучени во изработката на проектот беа навистина на едно високо професионално ниво, на едно рамниште кое што Струмица веќе ја претвора во вистински филмски град и верувам дека сите кои што беа инволвирани во проектот излегуваат со уште едно ново позитивно филмско искуство. Исто така, благодарност кон продукцијата која што стои, нели, зад филмот и сите оние кои што со нетрпение, со очекување го очекуваат филмот. Верувам дека до крајот на следното лето, 2016 година, ќе имаме уште еден готов филмски производ. Ви благодарам за поддршката и вам, нели, на медиумите и на сите оние кои што дадоа сѐ, нели, да го покријат медиумски овој проект во сите овие работни денови. Ви благодарам.